почитувани присутни претставници на медиумите, почитувани присутни, економијата тоне, сиромаштијата се зголемува, а стопанството трпи и оди во бездна. Нема ништо од тоа што Заев го нарекуваше економска година, живот, прав пат и така натаму, трета година поред. И тоа не е така, затоа што сме опозиција и наша работа е да критикуваме, туку затоа што и бројките тоа го говорат. Реалноста говори дека Македонија тоне. Несигурноста е сеприсутна, во домашните компании ништо не се менува, а на платата оди се потешко. Секој изминат месец е загуба за економијата. И ова не го зборувам на памет, туку ова ќе го поткрепам со неколку индикатори и со бројки. Ќе започнам од конечниот извештај на Управата за јавни приходи за 2019 година. Ќе потсетам, периодот на анализа е 1 јануари 2019, заклучно со 31 декември 2019. Зошто ова го кажувам, ќе кажам малку подоцна. Имено, даночните приходи кои што биле предвидени од страна на Управата за јавни приходи дека ќе бидат собрани во 2019 година, биле на ниво од 86 милиарди 520 милиони денари. Но, за жал, она кое што успеало да го реализира Управата за јавни приходи во календарската 2019 година е 82 милиарди 319 милиони 264 илјади 229 денари. Или, тоа е за 4,86% помалку од тоа што било на почетокот од оваа календарска година планирано да го реализира Управата за јавни приходи. Ќе ве потсетам, буџетот за следната 2020 година е поголем за 5% од тоа што беше во 2019. А бројките говорат дека Управата за јавни приходи, како најголем полнач на буџетот, всушност во 2019 година не успеала за цели 5 процентни поени да го исполни она кое што самата си го задала како цел. Или тоа е некаде околу 4 милиарди и 200 милиони денари или цирка 70 милиони евра помалку од тоа кое што било планирано на почетокот на годината, што значи дека тоа што го направила Управата за јавни приходи е доволен доказ да кажеме дека и заклучиме дека не само што економијата оди во погрешен правец, туку оди и во бездна. Само за месец декември 2019 година биле планирани околу 8,5 милиарди денари да бидат прибрани од страна на Управата за јавни приходи, а биле прибрани околу 8 милиарди и 50 милиони денари. Или за 5,77% помалку од истиот декември во 2018 година. Управата за јавни приходи даночните приходи ги темели на три столба. Првиот столб е данокот на добивка и тоа е катастрофален, односно за цели 24,49% е понизок од тој кој што бил планиран на почетокот на годината. Данокот пак на личен доход е за 1,98% помал од тој што бил планиран и тоа е така само поради тоа што имавме зголемена даночна стапка, заклучно со месец октомври. Доколку немавме зголемена даночна стапка, односно доколку не се извршеше груба плячка на граѓаните и стопанството во Македонија, и оваа ставка на потфрлање ќе беше двоцифрена. Кај ДДВ-то, данокот на додадена вредност, имаат околу 0,15% помалку од планираното. Или се на се, тоа е приближно 5% помалку од планираното или за цели 70 милиони евра имаат потфрлање од тоа што било планирано на почетокот на годината. Доказ дека на економијата не ја оди добро. За извор ќе го напоменам извештајот кој што го издава Управата за јавни приходи. Втор индикатор дека имаме цунами економија, односно катастрофа во економијата, трета година поред, е бруто домашниот производ кој што гледаме беше дел и од она скапо платена кампања на СДСМ по медиумите и така фалени резултати кои што се однесуваат до порастот на бруто домашниот производ. Но тоа е кога споредувате погрешни индикатори, тоа е она кога се обидувате на брутален начин да ја лажете и манипулирате јавноста. Имено, сега, Како извор ќе го земеме извештајот на Светска банка и ќе споредиме како индикатори два периода, и тоа првите 3 години во периодот 2006-2008, кога се формираше втората влада на ВМРО-ДПМНЕ, и периодот 2017-2019, кога оваа влада на Зоран Заев и СДСМ беше избрана. Но истовремено, растот на бруто домашниот производ во македонската економија ќе го споредиме со растот на бруто домашниот производ во Европската унија за истиот период. Па ќе заклучиме. Во периодот јуни 2017, 2019 година, декември, растот на македонската економија е приближно 2,14%, односно растот на бруто домашниот производ за тој период. Додека пак, растот на бруто домашниот производ во Европската унија е за истиот период 2,2%. Период мај 2006, јуни, заклучно крај декември 2008 година. Растот на бруто домашниот производ во македонската економија е 5,7%, додека пак растот на бруто домашниот производ во Европската унија е 2,32%. Или, тоа е два и пол пати поголем од истиот раст кој што го има бруто домашниот производ во Европската унија. Додека пак сега е за 0,97 пати помал од тоа кое што го има растот генерирано бруто домашниот производ во Европската унија. Со други зборови, за 2,5 пати за истиот тој период бил поголем растот на бруто домашниот производ во Македонија, споредено од тоа што е сега. Кога сме кај странските инвестиции, трет индикатор, извор Народна банка на Република Македонија, заклучно со третиот квартал 2019 година, странските инвестиции се околу 113 милиони евра, или споредено со истиот период од минатата година, кога стопанството беше под жесток притисок на информацијата дека од 1.1.2019 ќе се зголемуваат даноците во нашата држава, биле инвестирани за 186 милиони повеќе отколку тоа што го направија во оваа година. Или, да го поедноставиме, оваа година, заклучно со третиот квартал, заклучно со месец септември, имаме за 186 милиони евра помалку директни странски инвестиции отколку за истиот период минатата година, и тие се на ниво од 113 милиони евра. Колку за потсетување, соседна Србија за истиот тој период има 2,6 милиарди евра директни странски инвестиции, Словенија има 695 милиони евра, соседна Бугарија има 460 милиони евра. Четвртиот и петиот индикатор за кој што денеска ќе зборуваме, во наредните денови ќе зборуваме и за другите индикатори во економијата и ќе докажеме дека ние, освен цунами економија, економија која што се движи кон сигурна бездна, немаме ништо друго. Сето друго е само блескаме во главата на Зоран Заев и СДСМ. Имено, индустриското производство, внимавајте каква опаѓачка траекторија има. Во август месец 2019, споредена со истиот месец 2018, имаме 9,8%, септември имаме 6,1%, октомври имаме 4,2% раст, додека пак ноември имаме 2,1% опаѓање, споредено со ноември 2018. Слично нешто ќе имаме и во декември. А истото поради високата база од првиот квартал оваа година ќе ни се случува и во првиот квартал во 2020 година. Петиот индикатор, бројот на работници во индустријата. Август месец 2019 споредено со август месец 2018 имаме за 1,6% помалку од тоа што било во август месец 2018. Септември за 1,6% помалку. Октомври за 2,2%. Ноември за 2,8%. Или пак, ако го анализираме периодот од јануари месец 2019, заклучно со 30 ноември 2019, имаме за 1,5% помалку вработени во индустријата од тоа што го имавме за истиот период во 2018 година. Почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни, Зоран Заев не е повеќе премиер, но со оваа држава управуваат остатоците на неговиот трул криминален транзиционен систем. Потребно е да се порази тој систем, преполн со афери, скандали, тендери во четири очи, виткање на кичма, лаги, измами, неправда, криминал и корупција. Македонија нема избор. Македонија мора да оди вистински напред, горда, достоинствена и со исправена кичма. Македонија мора да изгради општество на развиена економија, технолошки инвестициски тигар на Балканот и најважно, за сето ова да се даде шанса на квалитетни професионалци и стручни луѓе. По 12 април доаѓа обновата на Македонија. Ви благодарам. Доколку имате прашања, повелете, ви стојам на располагање. Да. Вчера беше избрана техничката влада. Што очекувате во наредните 100 дена, особено во ресорите во кои што има министри од ВМРО-ДПМНЕ, труд и социјала и внатрешни работи, и зошто, дали имате сознанија зошто двајцата министри не беа на приемот кај претседателот Пендаровски? Па видете, претседателот Пендаровски од протоколарни причини, претпоставувам, не ме покани мене на неговата инаугурација, не ме покани на новогодишното обраќање, претпоставувам најверојатно исто од такви протоколарни причини и до година ќе се обиде да го заобиколи лидерот на тогашната опозиција, но ќе видиме, можеби тогаш протоколот ќе се подобри. Нема вообичаена пракса да министрите после нивниот избор во рамките на парламентот да одат на гости кај господинот Пендаровски. Претпоставувам, водени од таа невообичаена пракса, тие одлучиле да се посветат на екипирање на нивните кабинети, правење план за нивните работни активности во периодот кој што следува во следните 100 дена. Ме прашавте што очекувам. Имаме сериозни индиции за злоупотреба, прекршување на законите, прекршување на овластувањата во последните денови од мандатот на премиерот кој замина, Зоран Заев, кој што наредуваше на тие министри во последните денови од нивниот мандат брутално да кршат закони и да ги злоупотребуваат процедурите. Сето тоа ќе биде изнесено и презентирано пред јавноста, ќе биде јавноста запознаена со тоа, а останатото кое што го очекувам, работа исклучиво според законите, да ги заштитуваат законите, да го заштитуваат Уставот на Македонија. Се разбира, во рамките на нивните можности и овластувања во овие 100 дена да направат нешто за граѓаните, жилава, тврдокорна и напорна работа во овие 100 дена, а потоа, после победата на 12 април и новата влада на ВМРО-ДПМНЕ, очекуваме силно да нагазиме и Македонија да ја направиме држава со која што сите ние ќе се гордееме, а не да се срамиме како што тоа е денеска секојдневие. Ве обвини за лицемерие и за лажен патриотизам, дека новото име Република Северна Македонија не го прифаќате, но доколку се работи за прифаќање на функциите, тогаш не ви е проблем. Ваш коментар. И уште едно прашање, што доколку дополнителниот заменик министер Цветан Трипуновски има кривична пријава, што доколку таа се прејде во обвинение? Ние имаме аболиран премиер, имавме 3 години, не му сметаше на никој, не слушнав некој да го праша премиерот како аболиран политичар се чувствува. Имаше судски процес кога беше премиер, се сеќавате на оној процес за поткуп, кој што дента кога капитулираше и го потпиша тој договор, под неразјаснети околности му се промени обвинителниот акт, па потоа беше ослободен, па онаа солза радосница потече низ неговото обравчиња и така натаму. За тоа никој воопшто оваа држава не зборува. Да почекаме институциите да си го завршат тоа што треба да го завршат, па потоа да коментираме. Мене, на пример, тоа ми пречеше. Што имаме човек кој што три пати во минатото беше инволвиран во криминални афери, ќе потсетам за Глобал, ќе потсетам за пуч, ќе потсетам за поткуп. Никому тоа не му сметаше во оваа држава. Мене ми пречеше. И ми пречи и понатаму, еве ви кажувам, ми пречи понатаму такви луѓе да се активни на политичката сцена и од тие причини понудивме како политичка партија, но никој не не поддржа, еве од страна на владеачкото мнозинство, да донесеме закон каде што со аболирани политичари, амнестирани политичари нема да обавуваат државни функции. Но гледаме од таа страна молк и тишина, за жал. Дали сме биле лицемерни? Капитулантското однесување, егзибиционистичкото однесување на оваа влада, на Зоран Заев, сето она кое што го направи овие 3 години, само со две цели. Првата да се спаси од одење во затвор и втората да го измени Законот за јавни набавки, за да може енормно да се зголеми богатството на неговото семејство, направија да ние денеска ја имаме оваа реалност во Македонија. И јас тоа сум го кажувал неколку наврати во минатото, дека ние би биле лицемерни ако ја игнорираме оваа реалност. Но ова е првиот чекор кон тоа да ја поразиме оваа реалност и во иднина макотрпно да работиме да ја промениме таа реалност. Ако мислите дека ние ќе ја игнорираме таа реалност, тогаш би биле лицемерни, како што тоа го прават перјаниците на СДСМ во последно време, каде што до вчера, до пред некоја недела, устата им беше полна со новата придавка, а денеска на нивните Facebook профили осамнува само Македонија. Тоа е лицемерие. Тоа е лицемерие, не е лицемерие ова ние што го правиме, каде што се трудиме од петни жили да го поразиме овој трул систем и за жал оваа реалност која што не можеме да игнорираме. Но затоа ќе дадеме се од себе да ја поразиме. И никогаш повеќе да не се повтори. Не одговоривте дали ви пречеше да се прифати на замениците, не ми одговоривте дали ви пречеше да се прифати Република Северна Македонија. Па никаде јас не ги слушнав они да кажат новата придавка, имаа пресконференција вчера. Не знам дали бевте присутни. Мислам дека не кажаа новата придавка. Тоест, да не бидам претенциозен, сигурен сум дека не кажаа. Повелете. Господине Мицковски, дали сметате дека со формирањето на техничката влада се исполнети сите услови за избори на 12 април или сепак оставате простор за евентуално одложување? Видете, ние имаме едно институционално насилие кое што ни се случуваше изминативе неколку недели. И во тоа институционално насилие се носеа незаконски решенија за прераспределување, именувања, систематизации, вештачки огласи, примање на луѓе каде што на едно работно место по три-четири личности се прима и така натаму. И сето тоа го загрозува практично фер и демократскиот процес. Ние сме се уште партија со блокиран имот, замрзнат имот. Нелегално, незаконски замрзнат имот, имот кој што практично не ни е нас на располагање, за да можеме ние нормално како политичка партија да функционираме, да можеме да, ете, обезбедиме начин да отидеме на избори. Но и вака, како што сме, сме многу помотивирани, многу повеќе сакаме да го ставиме срцето на теренот, затоа што знаеме дека овој пат главниот влог е Македонија и нема да дозволиме вакви луѓе уште еднашка да си играат со нашата иднина и со иднината на генерациите кои што доаѓаат по нас. Ќе ги поразиме, а потоа ќе видите што значи фер и вистинско демократско општество, а не општество со лажливи и корумпирани криминални вредности. Да. Значи, оставаме простор дека, не оставаме простор дека може овие избори да бидат одложени. Јасно е тоа дека на 11 или 12 февруари, кога беше таму закажано распуштање на парламентот и одржување на изборите на 12 април.